гледачи на otv.mk. Денес се наоѓаме во југозападниот дел на Македонија, во едно место кое што е богато со железна руда и по тоа го добило името, а тоа е Демир Хисар. Ги прашуваме жителите што би направиле доколку се градоначалник на оваа општина. Дали имаат некои општински проблеми и кои се приоритетни за решавање и дали имаат каде да ги пријават тие проблеми? Господ не оправа Демир Хисар. Кои работи треба да се направат овде? Што ви е најбитно? Се е битно, ништо нема направено. На пример? На пример, канализација по селата нема. Друго, во Демир Хисар вработување нема. Нема. Бе, ништо овде, шо? Ништо овде. Демир Хисар е завршено. Село право. Обично село, ја ска пазар, гледаш колку луѓе има. Што треба да се направи? Се треба, се. Луѓе првин. Првин луѓе. Луѓе нема. Улици кои се сум нема правилно. Улици, се поправи улиците. Мислам, е вака проекти некои, инфраструктурата повеќе така. Хигиена, мислам, добри се така. Па се ќе направам. На пример? Прво инфраструктурата, патоите. Значи, тоа е најбитно. Најпосетливо. Така, најприоритетно. Да, бе. Би ја сменил депонијата, местото на депонијата. Така. Би го променил местото, тоа. За селава можам да кажам дека за селава се катастрофа. Инаку, општина, во сила општина, тие се брка работа нивна тука. Има улици, има се. Нема, не користам тие работи, не знам. Каде, никаде. Кој те слуша? Никој не те слуша. Општината дали е отворена? Има општина. Пријавувате? Пријавуваме. Ако има потреба. Фала ви. Секако, секако има, нели. Користите електронско? Електронски проблем да пријавите или одите директно во општина? Па и електронски, и директно, да речеме. Што би Па ќе се пријавите кај што во надлежните органи. Електронско, дали користите електронски услуги? Не, електронско сѐ уште не, постарите ние не работиме. Тоа е. Добро, фала ви многу. Ништо.